Имавме два концепти, едниот беше да се дисперзира на тој центар низ повеќе амбуланти, меѓутоа имаше реакција и отпор и од градоначалниците и од тие институции и како што најавивме на средбата со граѓаните, со градоначалникот Темелковски пред две недели, ние активно работиме на тоа да најдеме објекти. Има три објекти кои што се на периферија на Скопје и сега гледаме дали тие може да се соодветно адаптираат и реновираат за да се даде и малце поинаков тип на здравствена услуга за тие зависници. Заради тоа што има нови модели на терапија, има нови терапевтици, има нов пристап, не се вклучени само здравствени работници. Па има и со дневни болници и сега гледаме тој нов објект да ги задоволи сите тие стандарди, за да не биде само префрлање на центарот, туку да можеме и дополнително да ја зајакнеме услугата у смисла на квалитет. Така да јас верувам, не сакам да шпекулирам со време, заради тоа што во прашање се меѓу другото и административни процедури, меѓутоа сметам дека за релативно брзо време ќе го имаме решението.